Култното праисториско светилиште Коколов рит кај Виничка кршла во општината Виница пета година е во фокусот на археолошките истражувања од страна на Музеот Теракота од овој град. Наодите кои беа откриени во изминативе 4 години беа дополнителен предизвик за археолозите да продолжат со нови откритија кои даваат и нова слика за археолошката карта од Истокот. Продолжуваме со истражувањата, каде што во основата на тумулот 1 откривме светилиште од бронзено време, односно карпа изделкана во форма на круг, и на периферијата од карпата имаше ритуални јами во кои пронајдовме голем број керамички садови, а откривме и еден гроб од бронзеното време. Локалитетот бил користен уште во бронзено време, втората половина на третиот милениум пред нашата ера, како светилиште и за погребување. Во континуитет имаме наоди и од раното бронзено време и погребувања од осмиот век пред нашата ера, а откриени се и 10 кремации од римскиот период, од вториот до четвртиот век од нашата ера. Овој локалитет е единствен во Источна Македонија со вакви откритија, ни изјави Јулијана Иванова, раководител на истражувањата. Археолошкиот локалитет Коколов рит за прв пат во археолошката карта на Македонија е нотиран во 1978 година како тумуларна некропола од железното време. Од истражувањата реализирани во изминативе 4 години, Музеот Теракота од Виница организираше изложба со откриените наоди, а научните сознанија беа презентирани и на археолошки научен симпозиум. Истражувањата и годинава се реализираат со финансиска поддршка од Министерството за култура на Република Македонија и од Општината Виница.